Колнејќи се во својата чест и помалку збунет, лидерот на ВМРО ДПМН е Христијан Мицковски денеска во Скопскиот кривичен суд сведочеше за тоа што се случувало на 27 април 2017 година, кога толпа народ упадна во собранието. Помалку зачуден од атмосферата во судницата, Мицковски на прашањата на одбраната одговараше кратко, но и одсечно кога обвинителката Вилма Русковска го праша што барал пред вратите на собранието, а притоа, како што рече тој, немал намера да влезе внатре. Деше исто како и тој самиот и народот се самоорганизирал и невозможно е поранешните министри, а во случајов обвинети Спиро Ристоски, Милеја Накиевски, да биле организатори на протестите. Јас сум човек кој што во тој период обавува државна функција, генерален директор на АД Електрани Македонија. Во тој период сум исто така и советник на председателот на владата, член на извршниот комитет во тој период на ВМРО ДПМН. Човек од градот кој што познава многу луѓе, па и јавни личности, и логично е дека дел од тие јавни личности имаат конзервативни десни сваќања и луѓе кои што протестираат против погрешните политики во најава во тој период. На прашање на судиката Дијана Груевска-Илиевска дали мисли дека толков број граѓани може да се самоорганизираат, тој одговори дека ко која било структура ги организирала, тогаш ке имало многу повеќе демонстранти на протестите. Одговорајќи на новинарско прашање надвор од судницата, Мицковски судскиот процес го оцени како сериозен и жесток политички монтиран процес. Политички процес кој што има единствена цел да нанесе штета на ВМРО ДПМН, политички процес кој што има за цел да врши политички терор врз активистите и членовите на ВМРО ДПМН, и политички процес од кој некој профитираше, а некој сериозно загуби. На сведочењето на лидерот на ВМРО ДПМН реагираше СДСМ. Го обвинија Мицковски дека застанал зад Никола Груевски, кој е и прво обвинет во овој случај, и му порача дека одговорност за насилството на 27 април ке мора да има. Покрај Мицковски денеска на листата на сведоци бе и поранешниот вице-премиер Владимир Пешевски, поранешниот лидер на Унијата на млади сили Лука Каржаловски, а на список од сведоци и поранешната министерка за внатрешни работи Гордана Јанкуловска. Освен Ристоски и Накиевски, обвинети за организација на протестите од 27 април се и поранешниот председател на собранието Трајко Велјановски и бившиот директор на управата за безбедност и контраразузнавање Владимир Атанасовски. Обвинителството ги товари за терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста.